Кај Перо се врати во живот. Перо се покажа како извонреден директор. И како човек, и како директор. Со него почнав да планинарам. Низ планини, многу убави моменти, и баш ќе искористам прилика да му се заблагодарам за све убаво што сме поминале заедно. Унипром имаше околу 60-тина продавници, претежно низ населбите, во приватни куќи и жената, мажот работеа наместо кирија, ги вработувавме. И 87. година Анте Марковиќ донесе закон за приватни дуќани. Тоа беше, погодив дека социјализмот ќе пропадне. Се договоривме со Перо, најлошите 20-тина продавници, да им ги дадеме да отворат, а да земат од нас роба. Најлошите станаа најдобри. Извонредно се покажаа кога работеа за себе. Веќе до 90-та година дојдовме во ситуација, да, сега е време за приватен сектор. 31.12.89 го формиравме Унипроком, заедно со Зоран. Во наредното видео ќе ви објаснам како почнавме.